економската состојба, секој ден се прекинам, Јелена, од режија што туку ни гевува дека имаме breaking news или скршени вести на македонски. Вистинска заложничка драма се случува во една државна агенција која сакаше да остане анонимна. Имено, вработен дошол на работното место и не престанал со работа од почетокот на работниот ден. Ланчо е на лице место. Ланчо, што се случува таму? Да, така е, ве слушаме. Тука сме пред канцеларијата број 12. Во моментов натре се случува заложничка драма. Лицето Гелма денеска дошло на работа на време и си ги завршило своите работни обврски. До мене е командирот на полициската станица Беко. Добре, така е. Што се случува? До кај се преговорите со лицето? Видете, вакво нешто до сега се нема случено. Лицето Гјама има пристигнато во овој објект во 9 часот изутрина. И он има, верувале или не, до сега работено нон-стоп, значи без прекин. Страшно. Уште пострашно е што ова може да се прошири и по други објекти. Например, општини, министерства или, не дај Боже, во Македонски шуми. Колега, може? Па може, нормално од преска. Господине, последен пат, за ваше добро, напуштете го работното место. Смирено, поставете ги вашите документи на земја и излезете од канцеларија за тоа што ќе интервенираме. Зошто нема интернет? Одма да си пуштал интернет! Каков интернет ќе ти исклучим и водата ќе видиш тек тога што ќе преш? Што? Аби ти не разбираш, гледаш дека овде образец пуним, образец! Тишина, сите ќе сгреши! Полега, колега, отим. Добро, се враќаме за некој време со ова заложничка драма, можете продолжат. Ке го вклучиме Ланчо кога имаме нешто ново. Сега одиме понатаму со вестите.